Добро вечер. Во Дневникот на Канал Плюс телевизија ќе гледате. Денес во општина Делчево беше поставен камен темелник на технолошко-индустриската развојна зона. Се очекува да се зголеми бројот на компании кои ќе инвестираат во овој регион и да се отворат нови работни места. Во тек е асфалтирањето на улицата во локација Дуиле, на платото кај градскиот стадион. Со ова асфалтирање ќе се обезбеди побезбеден сообраќај. Домот на културата во Делчево активно се подготвува за интернационалниот фестивал за модерни танци и балет „Балканот пее и игра“. Ќе започнеме несомнено со главниот настан на денот. Во присуство на премиерот на Република Македонија Никола Груевски поставен е камен темелникот на индустриската развојна зона во Делчево. Зоната се гради на површина од 20 хектари и осум градежни парцели ќе бидат поделени на четири блокови. Со изградбата на оваа развојна зона ќе се заокружи изградбата на 14 зони во Македонија. Очекувањата се отворање на нови работни места и задржување на младите во Делчево. Во Делчево денес ставен камен темелникот за технолошко-индустриската развојна зона која ќе се гради на 20 хектари државно земјиште. Очекувањата на директорот на Дирекцијата за технолошки индустриски развојни зони е ова да биде почеток за отворање на нови работни места кои ќе се овозможат преку компаниите кои ќе решат да инвестираат во овој регион. Зоната Делчево ќе претставува индустриски комплекс во кој со влез на нови инвестиции, покрај креирањето на нови работни места, развој и примена на нови технологии, ќе придонесе и кон зголемување на конкурентноста на локалната економија, подобрување на трговската размена, но истовремено ќе има и удел во забрзување на економскиот развој на економијата во овој регион, како и на целата држава. Зоната во Делчево, која се протега на површина од 20,8 хектари, ќе биде поделена на осум градежни парцели, организирана во четири блокови. Владата ќе инвестира во развој на нејзината внатрешна инфраструктура, истакна премиерот Никола Груевски. Денес поставуваме камен темелник на новата технолошко-индустриска развојна зона Делчево. Проект кој во наредните неколку години очекуваме да донесе нови фабрики на ова место и да отвори нови работни места за луѓето што живеат во Делчево и околните населени места. Зоната ќе се гради на 20 хектари површина. Постојат можности за проширување доколку таа се пополни во еден догледен период, на кои 20 хектари се планирани осум градежни парцели. Ние како влада ќе инвестираме во изградба на внатрешна улична мрежа, доводна вода, струја и гас, посебна мрежа за улично осветлување, канализациска инфраструктура за прифаќање на атмосферските и фекалните отпадни води, како и превземање на сите потребни мерки за заштита на животната средина. Потребни се нови работни места продуцирани од приватните стопанственици од градот, но и нови работни места од фабриките кои што ги очекуваме во ТИРС Делчево. Наше огромно задоволство е отварањето на секое ново работно место, а многуте нови работни места значат среќни млади луѓе, ученици, полни со ученици и надеж кај секого за поубава иднина. Технолошко-индустриската развојна зона е лоцирана во близина на местноста Црна скала, локација која што ќе биде мощно интересна и за потенцијалните инвеститори од соседна Република Бугарија. Македонија е лидер во Европа според бројот на ново создадени работни места од странските инвеститори во 2014 година. Ова го покажа извештајот на реномираната компанија Ernst Young. Македонија лани имала 223 проценти повеќе новоотворени работни места споредено со 2013 година, кога во земјава имало 1156 новоотворени работни места од странски инвеститори, а лани 5020. Следна е Словачка, која има двојно помал раст од Македонија, 128 проценти. Според извештајот од 2014 година била рекордна по странските инвестиции воопшто во Европа, што значи дека Македонија е земја која најдобро ги искористила можностите за да профитира од странски инвеститори. Ernst Young анализирале 43 европски држави. Денес е Задушница. Овој ден црквата го одредила за помен на покојните. По обичај, верниците на овој ден за покојните души раздаваат храна и бардачиња. Утре Православната црква го празнува Духовден, односно роденденот на црквата. Првиот ден од Духовден е ден на Света Троица и на овој ден не се посетуваат вечните почивалишта на мртвите. Да напоменам дека на самиот ден на Педесетница во сите црковни храмови се постилаат ореова шума и на таа се читаат молитви и се споменуваат починатите. Со тоа сакам да кажам дека сите треба да дојдат во црквата и да се помолат, а не во неделата рано на сабајле да се оди на гробишта. Тоа не е пропишан закон, не е црковен закон, тоа си е од луѓето самите и само измачување повторно од саботата и во неделата да бидат на гробишта. Треба да се воспостави тоа правило и секој пат во неделите да се доаѓат на црква и да се помолат и за живите и за умрените. Градоначалникот на општина Штип, примариус магистар Илчо Захариев, заедно со јавното претпријатие ИСАР не застануваат со работата. Покрај досегашните инфраструктурни активности, асфалтирањето на многу улици, во тек е асфалтирањето на улицата од мостот кај река Брегалница на булевар ЈНА, се до започнувањето на крстосницата, односно местото наречено Дуиле. Со асфалтирањето на оваа улица, изгледот на градот во целост ќе се промени и ќе се обезбеди побезбеден сообраќај. Домот на културата во Делчево активно се подготвува за Интернационалниот фестивал за модерни танци и балет „Балканот пее и игра“. Националната установа Центар за култура „Никола Јонков Вапцаров“ активно се подготвува за третиот интернационален фестивал на модерни танци и балет „Балканот пее и игра“. Фестивалот и годинава ќе се одржи пред почетокот на Делчевското културно лето на 4 јуни во градскиот парк на летната сцена пред спомен обележјето Асном. И во ова трето негово издание ќе учествуваат состави и групи кои ќе треба да ни одржат лекција како се играат модерни танци и балет. И самиот наслов на овој фестивал „Балканот пее и игра“, значи ќе пееме и ќе играме, значи ќе имаме деца учесници на самиот фестивал од „Пијанечките бисери“. Значи фестивалот ќе се одржи на 4 јуни, веќе во 17 часот. На почетокот ќе го проследиме настапот на „Пијанечките бисерчиња“ и веќе во 18 часот ќе настапат гостите од Благоевград, која што, еве, во оваа група од Благоевград членуваат мажоретна група „Бижу“, потоа клуб по спортски танци Благоевград, танцова формација „Дежаву“, „Брек студио“ и неколку други состави. И на сцената ќе видиме, значи, латино танци, балет, ориентални танци и настап на неколку други групи. Во оваа фестивалска вечер, значи, ќе го проследиме настапот и на гостите од Пробиштип, кои што и оваа година учествуваат и се надеваме дека ќе дадат голем допринос во оваа манифестација. Една од главните цели на организаторот на фестивалот е овој вид на модерни танци да побуди интерес и во овој крај, бидејќи во Делчево и соседните наши општини нема такви состави и школи каде што ќе можат младите да ја научат вештината на модерните танци. Во Штип, во Центарот за јавно здравје, веќе повеќе од 6 години работи бесплатно советувалиште. Наменето е за едукација на граѓаните за заштита од сида и од сексуално преносливи болести. Во Штипскиот центар за јавно здравје веќе повеќе години работи бесплатно советувалиште, кое е наменето за едукација на граѓаните за заштита од сида и од сексуално преносливи болести. Имаме доброволно доверливо советување, советувалиште кое што работи во рамките на нашата институција, поддржано и од невладините институции. Со тоа што имаме можност на младинците, па и на ризичните групи кои што имале ризични контакти, ризични сексуално преносливи, овие контакти за сексуално преносливите заболувања. Значи, ова наше советувалиште ни нуди можност за испитување на ХИВ вирусот, доверливо рековме, анонимно, може со шифра, може било кој да се обрати во нашето советувалиште. Наша обврска е да понудиме помош на сите млади лица кои сметаат дека имале ризичен контакт, односно да заклучиме кога им бил последниот контакт и неколку пати после тоа треба да направат испитување и да разговараме, вели Невенка Јорданова, лаборант во Центарот за јавно здравје. Во склоп со ова советувалиште работи амбулантско мобилно комбе, со кое директно на лице место се советуваат и се прават анонимни тестирања на пациентите. Во Центарот за јавно здравје со поддршка од Министерството за здравство се вршат и бесплатни СИДА тестови за ризичните група граѓани, а воено и комерцијални СИДА тестови за сите оние заинтересирани граѓани кои имаат потреба да извршат СИДА тест. Со години во овие активности партиципира и младинскиот клуб во Штип. Оваа година, од годинава индикаторот ни е малку променет, што значи општата популација не ни е таргет, туку повеќе работиме со мажи кои имаат секс со мажи, интравенски корисници, лица во затвор, сексуални работници. Значи, тие ни се повеќе во фокус, бидејќи се смета дека се можеби имаат поголем ризик од крвно и сексуално преносливи инфекции и особено ХИВ. Значи, ако си го знаеме сопствениот статус и се тестираме редовно, ќе знаеме и како да ги заштитиме оние околу нас. Интересен момент со кој што се соочувам постојано, јас не ќеам да се тестирам, јас ги бирам луѓето со кои ќе бидам, партнерите ги бирам. И по кој критериум? Немаат рогови тие што можеби се носители на вируса. Многу интересна работа е дека многу луѓе најверојатно и не знаат можеби дека се носители, затоа што никогаш не се тестирале. Ако, на пример, вчера сме имале некој ризичен контакт, не зборувам за сексуален, можеби размена на игла или било кој ризичен контакт, ако бил вчера, најверојатно е дека нема да се појави на тестот ако денеска го правиме. Значи, постои еден период од некои 3-4 месеци додека вирусот да може да се покаже на нашите брзи тестови. Интересот на штипјани за едукација на овие болести е мал. Најчесто младите пациенти ги посетуваат овие советувалишта кога се враќаат од летните одмори и тогаш кај нив најмногу се создава паника. Од советувалиштето апелираат до сите граѓани кои имаат сомневање за полно преносливи болести, веднаш да дојдат и извршат тестирање, кое е целосно, дискретно и анонимно. Секојдневните проблеми, загубата на блиски од семејството, деградација и многу други ситуации кои предизвикуваат болни чувства кај луѓето се причини за добивање на депресија. Ако навреме не се лекува депресијата, може да премине во хронична депресија која не се искоренува подолг временски период. Секојдневните проблеми, загубата на блиски од семејството, деградација и слични ситуации кои предизвикуваат болни чувства кај луѓето се причини за добивање на депресија. Депресијата не се појавува одеднаш. Стресните ситуации кои за жал сѐ почесто се дел од секојдневието го предизвикуваат ова. Како главни симптоми на депресијата се чувството на апатија, односно губиток на енергијата, волјата и интересот кај ваквите пациенти. Значи, чувството на долготраен умор. Исто така, овие пациенти често имаат чувство на вина и чувствуваат одговорност за самата настаната ситуација. Значи, со тоа се јавуваат и инфериорни мисли, односно чувство на недоволна самодоверба. Психолошкиот третман за опоравување на лицата кои се во депресија зависи од интензитетот на симптомите. Ако навреме не се лекува депресијата, може да премине во хронична депресија, која не се искоренува подолг временски период. Со оглед на тоа дека се јавуваат некои биохемиски промени во организамот, односно намалена концентрација на серотонинот, потребно е да се лекува, значи, депресијата со хемиска терапија, односно да се користи антидепресивна терапија, која што се разбира ќе биде препишана од стручно лице, односно специјалист, меѓутоа се препорачува да биде во комбинација со некој вид на психотерапија, најчесто за депресијата се препорачува когнитивно-бихевиоралната психотерапија. Големо влијание за појава на оваа психолошка состојба има и начинот на исхрана. Неправилното хранење, односно често внесување на тешка и мрсна храна, ја намалува концентрацијата на организмот. Преку храната може да се влијае на тие биолошки фактори, со самиот внес на храна која што е богата со витамин Б, фолна киселина, кои што ја зголемуваат зголемуваат концентрацијата на серотонинот во мозокот. Значи, исто така потребно е да се внесува храна богата со магнезиум, со цинк, кои што овозможуваат нормално функционирање на мозочните келии и нормална работа, нели, на мозокот. Исто така потребно е да се внесува здрава храна, повеќе овошје и зеленчук, значи да се избегнува поголеми количества на алкохол, кофеин, цигари. Исто така пожелно е редовно да се вежба, јогата и медитацијата, но доста помагаат за лекување на депресијата. Што се однесува за целосната терапија на лице кое е западнато во депресија покрај психолошкиот третман и антидепресивните средства, голема улога има и околината, односно многу е важно луѓето да имаат разбирање за депресивните луѓе. Над 200 кокошки и пилиња во село Чардаклија, Штип, нападнати се од опасен штетник. Според трагите кои ги остава врз закланите пилиња, селаните велат дека најверојатно се работи за куна. На удар кокошарниците во штипското село Чардаклија. Нападнати се од опасен штетник кој досега има уништено над 200 кокошки и пилиња. Во повеќе кокошарници живината е преполовена, а некаде и десеткувана. Па има две недели. Колку загина? 14. Вкупно? 28. И издавени ли се или? Само главите и тука шиите ги јаде. Кокошката си тоа е, тоа куна се вика, не ги носе. Крвавиот поход први го забележале сопствениците на фарми од таканареченото Долно Маало, а подоцна задавена живина била забележана и во објектите кои се наоѓаат кон горниот дел на населбата. Една изеде главата, ќе ја изеде, другите ги само надави и ги остави. А не можеш да познаеш што е. Не се познале, ако земеш да динеш длакната, познаваш. Има ли спас од ова животно? Па ако фанеш да утепаш, ама она не се фаќа. Според трагите кои ги остава врз закланите птици, најверојатно се работи за куна, велат селаните. Навечер или дење? Ноќе само. Од ова маало тука почна? Во маало прво почна од кај Данчо, па ова, како што вика, Лена, па Коле, па јас тука, тука вие двете комшији не чуват кокошки. И Долното маало, ете, веле дека се натек исто тоа маало. Во Агенцијата за поттикнување на земјоделското производство и во ветеринарната станица велат дека единствен спас од овој штетник е негово уништување доколку се забележи, или целосна изолација, односно заштита на објектите, за да се оневозможи негов пристап до фармите. Бројот на смртните случаи од поплавите и бурите во американските држави Тексас и Оклахома во изминатата недела достигна 28. Во Тексас животот го загубија 24 луѓе, додека во Оклахома четири. Американскиот претседател Барак Обама синоќ потпиша претседателска декларација за помош на Тексас поради невремето. Земјотресот со интензитет од 6,8 степени според Рихтеровата скала ја погоди денеска Алјаска. Епицентарот на земјотресот бил во југозападниот дел на Алјаска на 110 километри од Угашик, на длабочина од 33 километри. Најмалку четири лица загинаа во експлозија на автомобил бомба во близина на шиитска џамија во Дамама во Саудиска Арабија. Еден од очевидците истакна дека се наоѓал во близина на џамијата со семејството во моментот кога се случила експлозијата. Вчера и денес одбојкарскиот клуб на УГД учествува на меѓународниот турнир во одбојка во Скопје. Во кадетска конкуренција екипата на УГД со две победи против Германија и Шведска со 2-0 во сетови. Денес продолжуваат со натпреварувањето против екипите на Полска и Германија. Во сениорска конкуренција пак екипата на УГД вчера загуби од Финска и Шведска со резултати во двата натпревари од 3:1. Денес сениорките на УГД ќе играат против екипата на Германија. Четврти ден од меморијалниот турнир во Виница во чест на загинатиот капетан Кирчо Димитриов. Натпреварувањето започна во недела на празникот Кирил и Методи, а веќе наредната недела ќе започне разигрувањето во турнирот. Од организацијата велат дека се задоволни од досегашното натпреварување. Досега гледаме навистина извонредни натпревари. Екипите пред се се дојдени да учествуваат со почит према загинатиот капетан, а од друга страна сите се борат, значи, за што подобар резултат, сепак постои она спортското натпреварување. Во глобала сум задоволен и од посетеноста и од учесниците на натпреварувањето. Имаме уште три, четири дена имаме од играњето во групи, потоа во среда, во сабота и во недела играеме разигрување, значи доаѓаме до завршните натпревари. Резултатите од четвртиот ден. Екипата на АРМ ја совлада екипата на ФК Кочани со 4 спрема 1, Патриот Облешево 11 спрема 4 и Капетан Кирчо Димитриов Македонија Подлог 4 спрема 2. Денес со почеток во 16 часот во спортската сала играат и останатите екипи. Инаку од секоја група веќе се издвојуваат и фаворите од овој турнир. Ова беше сѐ што ви подготвивме за вечерва. Имајте пријатна саботна вечер со програмата на Канал Плюс телевизија.